Ние сме на Точак. Возиме во Скопје. Критична маса е неформален велосипедски настан кој се организира во над 300 градови во светот. Критична маса во Скопје е почеток на трансформација на условите во кои се користи велосипедот како превозно средство за секој ден. Се почна од еден твит во април 2012. Мала група точаколюбци се собра во градскиот парк и реши да предизвика промени во овој град. На лист хартија ги запишавме мейловите на присутните. Оформивме мейл група, лепевме постери, делевме флаери и излеговме на улица. Критична маса 1. Прва критична маса, многу неизвестност. Што ако не дојде никој? Што ако врне? А ако не пцујат возачите? Се случи чудо. Не само што дојдоа сите што кликнаа attending на настанот, туку дојдоа и некои од тие што кликнаа maybe бе. И дојдоа 600 луѓе на Точак на улица. И имаше сонце во мај. И сите не поддржаа. Возеа деца, згодни мајки, вујковци, бивши дечковци и многу насмеани луѓе. Критична маса 2. Сега се е јасно. Сите што возат Точак се соочуваат со истите проблеми, но важно е дека се придвижија работите. Прв пат имавме джингл на радио, луѓето почнаа да зборуваат на социјалните мрежи, во кафич, на улица, на стаза. И што е следно? Ке има ли пак? Кога се вози? Како да се приклучиме? Како да помогнеме? Двојката се случи последната среда од јуни. Супер беше што дел од учесниците се организира и возеа со велови на глава. Ви текнува? Велосипедистки? Критична маса 3. Точаколюбците одбраа возење Точак во пеколно јули, наместо фудбалски надпревар Вардар бате Борисов. Додека се собираше групата, мојот татко после работа си го товарил својот Точак и точачето на керката на багажник и дојдоа да возат со групата. Масата е прилагодлива, темпото се успори поради најмладите учесници. Критична маса 4. Почнавме да шараме по сите мала. Возевме до Чаир преку кисела вода. Оваа беше најзезната. Сообраќајот во Чаир не е баш за на Точак, коментираа на Facebook. Имаше и такви што се плашеа да возат, но сепак дојдоа. Се помина ко подмачкан ланец, се приклучува и случајни велосипедисти, а еден од нив, на крајот од возењето подели десетици клик-клак играчки за сите. Критична маса 5. Нема веќе прашања од типот дали сме странци, од која партија сме, дали сме маратонци или зошто возиме. Не има секакви и за прв пат имаме тематско возење. Повикавме на одење на училиште со Точак, ги проверивме условите за паркинг на точаци по образовните институции и за прв пат ги контактиравме институциите со предлог како да се подобрат условите. Резултат: донирани паркинзи во гимназијата Јосип Броз Гуц. Критична маса 6. Ладно, темно, ама бевме најгласни и светкавме како светлуки на тркала. Повикавме на одговорност. Секој велосипедист да вози со светла. Секој е одговорен за својата безбедност. Вперивме прст кон самите себе. Успеавме да натераме барем дел од присутните кои немаа светла, да набават и да ја подобриме општата безбедност. Критична маса 7. Дечки од акција. Тројца се собраа и на дело ги документира условите за возење по велосипедските патеки. А такви ретки во Скопје. А кога ги има се, еве вакви. Без слиени рабници, паркирани возила, бандери на сред патека, дупки, контейнери, автобуски станици, патеките се делат со пешаци. Видеото стана вирално, беше споделувано, се зборуваше за тоа и оние кои не беа свесни го согледаа проблемот. Do you think that Skopje is a bike-friendly city? Not really. There are a few paths, cycle paths, but they are completely broken or blocked by cars. And the people in Macedonia are really driving very fast. So, on the scale from 1 to 10? I would say 4 or 3 because you can't cycle.
Okay. It's okay. Not very good, but it's okay. Критична маса 8. Ја испративме 2012 со многу љубов, дружба, украсени точаци и си посакавме подобра точаколюбска 2013 со топло чајче за крај. Испративме честитки до сите кои ни помагаа во 2012 и до тие што треба допрва да ни помогнат во 2013. Епа нека ни е среќна. Сите девојки на светот само ти ме инспирираш, зашто изгледаш опасно. Критична маса 9. What do you think about the conditions for driving a bicycle in Skopje? Well, it's pretty good fun. Yeah, it's exciting. I don't know, like drivers seem to give you a bit of space, but it's also they're a bit crazy driving very, very fast. Возевме за почист воздух. Рутата символично ги обиколи фабриките во Скопје, а ги повикавме и возачите на автомобили да ги заменат со точаци. За да биде комплетна сликата, возевме со маски, а за прв пат испечативме и пораки кои ги носевме на нас. We are at the end. We have some tea. How was it? Did you like it? Did you like It's the good ride? fun, like riding with everyone. It's always like good to be riding in a crowd. I didn't have a honky horn though. I was pretty jealous of the lady at the front with a massive honky horn. И така, тоа е приказната како од еден твит стигнавме на улица. Ќе не најдете на блог, Facebook, Twitter и на улица секоја последна среда од месецот. И сега, ќе се приклучите ли? А? Second hand krstovi i polovina mesečina. Ovaj grad ko gradi me, ovaj grad ko brani me. Naše to jedinstvo je konceptivno nezdravo.